Унијата е сова си е подготвена да продолжи со поддршката преку хуманитарна и техничка помош. Подготвени сме да обезбедиме многу повеќе, откако ќе ги процениме вашите потреби, порача председателот на Европскиот Совет Доналд Туст при посетата на Македонија. Иако задоцнета, сепак посетата на председателот Туст е од исклучителна важност, рече председателот Ѓорѓе Иванов по средбата на која се разговарало за предизвиците од мигрантската, бегалската, безбедносната криза, но и состојбата со евроинтеграцијата на Македонија. Иванов истакна дека на Македонија е необходна помош од Унијата за справување со кризата со бегалците и мигрантите, со која досега самостојно се справува. Иванов предупреди дека состојбата во секој момент може да ескалира и да прерасне во конфликт меѓу лицата кои мигрираат и безбедносните сили, но под закана и локалното население. Ние действуваме и ќе действуваме проактивно и нереактивно. Оставаме можност за примена на мерки во крајна нужда. Армијата е овластена да ги преземе тие мерки. Мерките и активностите со кои согласно пропишената постапка во законот со прогласена кризна состојба, вклучувајќи и поставување бариери за насочување на бегалците и мигрантите на единствениот контролен пункт за регистрација на нашата јужна граница. Временските услови веќе влијат врз протокот на мигрантите и бегалците. Република Македонија на состанокот во Брисел декларираше капацитет од 2000 лица во нашите привремени транзитни центри. Секое зголемување на овие бројки ќе значи зголемување на постојните и директни закани и ризици во и кон Македонија. Иванов вели дека актуелните состојби се доказ дека е потребна интеграција, соработка и поради тоа без одлагање, Македонија треба да го добие заслуженото членство во Унијата. Туск истакна дека Македонија, како и секоја земја, има право и обврска да ги брани своите граници, како и земјите членки да ги бранат границите на Унијата. Вели ја разбира ситуацијата и напорите кои ги прави Македонија. Ке разговарам со другите земји членки за тоа што повеќе може да се направи за да бидеме сигурни дека поддршката за вашата земја и регионот одговара на висината на предизвиците со кои се соочувате. Како што имам кажано и предходно, ако сме сериозни да го задржиме Шенгенот, мораме да бидеме сериозни во поддршката на земјите кои што се на првата линија, како што е вашата. Сепак, Туск вели главната цел која треба да биде постигната е да се намали бројот на бегалци и мигранти, не само да се олесни нивниот транзит до крајната дестинација. Бегалската криза и евроинтегрирањето беа во фокус и на средбата на Туск со премиерот Никола Груевски. Премиерот истакнал како што соопштиат владата дека со оглед на новите состојби потребен ангажман на Фронтекс на македонско-грчката граница со цел на мигрантите да им се обезбеди хуман третман. Македонија не може да постапува различно со однесувањето на останатите земји, бидејќи тоа би создало притисок на финансиските и организацијските капацитети на државата, било речено на средбата. Туски пред Груевски истакнал дека Унијата е подготвена да помогне. Соговорниците се согласиле дека последниот период ќе постои интензивна координација со цел менаджирање на ефектите од мигрантската криза.